Жителите на исток од неги фермаат забите, секој втор жител на регионот има сериозни проблеми со усната шуплина и здравието на забите. Најчесто пациентите заболуваат од кариес на забите од најмала до најстара возраст. Тоа потоа прогредира во заболување на пулпата на забот, кој може да биде серозно или пурулентно, односно гнојно. И многу често е појавата на пародонтопатијата, односно заболување на меките ткива, на непцата. Ова е вака зашто посетата на стоматолог за многумина е нешто што се прави само во случај на крајна нужда. Од кога ги заболе забо, кој имат зор. По потреба, да. Кога ме заболе заб? По потреба, нормално да по потреба. Болеста на забите граѓаните ја сваќаат многу едноставно, но всушност еден расипан заб може да ве чини живот. Во ушната шуплина се множат многу бактерии кои потоа од тамо се како извор за, така да кажем, тровање на организмот, кои доаѓаат во одреден момент на паѓање на имунитетот до многу сериозни, многу тешки болести, значи многу тешки кардиоваскуларни болести, до системско тровање на крвта или да го кажеме сепса, значи едни животно опасни состојби. Токму и поради ова нешто во навиките мора да се менува и тоа подитно. Пациентите треба да внимаваат пред се на оралната хигиена, во превенцијата на сите овие состојби, пред се добрата едукација, во смисол на здравствена едукација, која треба да ја има самиот пациент како една здравствена култура. Инаку ризичните пациенти и ризичните состојби во стоматологијата беа тема и на научен симпозиум што во организација на Факултетот за медицински науки се одржа денес во Штип. Оваа тема денес на едно место собра доста звучни имиња од областа на медицината.